Од денес Гостивар доби ново игралиште. Со инвестиција од 300.000 евра овој спортски терен ќе го користат пред се младите гостиварски таленти. Инвестирањето во развој на младите фудбалери, како и во подобрувањето на инфраструктурата и понатаму ќе биде приоритет во работењето на Фудбалската федерација на Македонија. Фудбалската федерација на Македонија со поддршка од УЕФА и Хетрик програмата за развој ја засили соработката со институциите, а во правец на развој на фудбалската инфраструктура која има клучната улога во развојот на фудбалот во целост. Последниот проект од таков карактер кој е во фаза на имплементација е подобрување на фудбалската инфраструктура и поставувањето на 10-те фудбалски терени со вештачка трева во различни општини во Македонија. Академијата за спорт засега е сконцентрирана на фудбалските активности, но во блиска иднина овој терен ќе се користи и за останатите спортови. Тоа што и го ветивме пред децата, пред младите за нашите програмски определби, денеска ова станува реалност и како што и вие може да видите, значи, Гостивар е веќе со еден фудбалски стадиум од најдобри стандарди и најсовремени стандарди. 300.000 евра, од кои што 100.000 евра инвестираше општина Гостивар и доколку ние не инвестиравме тие 100.000 евра, ќе ги изгубевме и тие 200.000 евра што беа наменети за овој стадион. Спортските работници и општинското раководство и овој пат со апел до гостиварци да го зачуваат овој спортски терен и да не дозволат негово уништување.